самото тоа што не исплаќа, значи и немањето одговор, едноставно ги имаат потрошено за некоја друга намена. Имаме закани од страна на одредени раководни лица, ке им прават све нешто, тортура во делот на нивните работни места, едноставно и самото неприсуство на дел од луѓето што не земале плата говори дека притисокот е огромен кај луѓето. Доколку имаме простор ќе направиме протест, барем една од раскрсниците во градот Скопје би ја блокирале. Веќе во долго време ние се трудиме да најдеме решение за овие проблеми, меѓутоа изгледа овде не може да се најде решение и затоа потенцираме што побрзо да се решат овие проблеми.